Во Задарската градска библиотека синоќа се одржа свеченост по повод роденденот и доделувањето на годишните книжевни награди Горан Буиќ. Ана Витанова Рингачева таму ја прими наградата за најдобар новинар-книжевник надвор од Хрватска за 2019 година. При доделувањето на наградата, Ана Витанова Рингачева говореше за нејзината научна и книжевна дејност, но и за поттикот и поддршката што ги добива од родната Струмица. Морам да споделам со вас едно мое интимно чувство. Кога човек патува надвор од својата земја, тоа го доживува како предизвик да се соочи со нови луѓе, нови перспективи на перцепција, нови културни вредности и придобивки. Но моето патување на релација Струмица како мој роден град и мое место на живеење и дејствување, и Задар како родно место на Горан Буиќ, чие име ја носи наградата со која сум почестена, за мене претставуваше едно иницијациско патување, како во сказните, да се отиде во 30-тото царство и оттаму да се донесе златниот предмет или бесценетоста, за на крајот да се заслужи среќата. Мојата среќа е што сум овде и сега и моето сознание е дека во мојот град ќе се вратам со признание кое не е само лично мое, туку му припаѓа и на моето родно место, мојата преубава Струмица, рече Ана во својот говор пред Задарчани.